Британската компанија ЯСА, која е во сопственост на Мерцедес, разви прототип на електромотор чии резултати од тестирањето ги изненадија и самите нив. Тежок е малку под 13 килограми, а развива преку 1000 коњски сили. Краткотрајно додуша, но сепак континуирано, може да испорача околу половина од тоа. Иако овие бројки се за дури 40% подобри од претходните прототипи, од компанијата веруваат дека постои можност за уште подобрувања. Тајната лежи во технологијата на аксијален проток кој овозможува неверојатни карактеристики. За разлика од класичните електромотори, тој има доста ниска височина со статор, кој содржи и до 80% помалку метал. Значајна предност е и што може директно да се лади со масло, што е предуслов за испорачување на голем вртежен момент без прегревање на компонентите. Се нагласува и дека електромоторот не користи екзотични материјали и дека исклучителните перформанси се постигнати со прецизен инженеринг, напреден термички менаџмент и оптимизирана конструкција. Нема дилеми дека нивниот производ ќе се најде во некој од моделите на германската марка, но големо прашање е кога.